Андреа Јованова е победник на овогодишното 10-то издание на регионалното музичко шоу Минивизија. Оценките од стручното жири во состав Тони Велков, Кирил Коцев и Никола Мијалов, како и силната еуфорија од публиката, ја донесоа првата награда од 5000 денари на Андреа, инаку член на локалниот музички бенд Винички Еснафи и талент со голем музички потенцијал. Ова ми е прв пат да учествувам во фестивалот Минивизија, но сепак имам други јавни настапи. Сите кандидати беа многу добри, но сепак ја се надам на успех. Втората и третата награда во вредност од 3.200 денари ги споделија Ванеса Стоиловска од село Градец и Милица Зашева од Кочани, кои има одличен настап и според изјавите на жирито, одлична музичка иднина. За сите 11 учесници, јавниот настап беше шанса да се ослободат пред публика и да се тестираат дали може да ја продолжат музичката кариера. Ова ми е прв пат да настапувам на фестивалот Минивизија. Јас се представив со песната «Дали ме сакаш» од Калиопи. Јас сум многу задоволна. Сите останати кандидати беа супер одлични. Прв пат ми е да настапувам на фестивалот Минивизија и многу ми се допадна како беше возбудена публиката и како навива за кандидатите. Домот на културата Тошо Арсов овие музички манифестации ги започна пред десетина години и следи континуитет во насока на поголема промоција на скриениот музички потенцијал кај младите, но и шанса квалитетно да се дружат и забавуваат.